подпредседателке. Колега Панче, има една вистина гострумица. Сакам да кажем, имавте убав говор. Имавте убав говор, но знаеш, гострумица има еден збор. Го викаме не фајке декиш. Вчера зборувавте и денеска, само ќе ве подсетам, од 2006 година од вступувањето на ВМРО, Струмичката болница имаше 74 милиони денари обврски. Во 2008 година тие обврски се намали на 21 милион. Значи намаливме 50 милиони денари. Да не читам од опремата се што имаме донесено. Привидејќи вчера во репликите на Гираше, јас би те замолил дали сакаш во петок јавно да излеземе јас и ти, дојдеме во медицинскиот центар во Струмица, со телевизијска екипа од ВИС, да ги посетиме сите отделенија, да видиме дали има гужва по ходниците, да ја видиме опремата, дали е тука, цела монтирана, дали стои по ходници, па да се увериме и после да излеземе на еден прес. Јас тоа ви го нудам во петок, дали ке сакате. Некам да кажувам во 2007-2008 година се што имаме донесено, само ќе кажам во 2009 година Струмичката болница на Фондот за здравствено осигурување на Македонија има фактурирано 287,776,022 милиони денари, а има добиено 217,288,232 милиони денари. Што значи имаме надминување на утврденот буџет од 70 милиони денари. Со споменатиот буџет и вкупно 391 вработени, јавна здравствено останува обшта болница од Струмица произведува 5% од вкупните здравствени услуги во Република Македонија. И за крај во завршниот извеште во 2011 година, јавната здравствено останува обшта болница од Струмица нема никакви обврски за подмирување. Кога рековте кај кадровската екипираност, сакам и тука да те подсетам. Од 2008 до 2000 година на стилизација на Социјалдемократскиот сојуз испрати тројца лекари. 2004 отпуштивте 59. 2006-2008 ВМРО главата 7 и на специализација прати уште 6. 2008-2011 вработи уште 6 нови лекари. Благодарам.